Викаат, скенирајте сметки, додека тие се богатат со светлосна брзина, а се богатат не со работа, не се бизнисмени, зборувам се за функционерите, политичарите, а се разбира, тука има и некои бизнисмени, со плачкање на народот, плачкање на народниот буџет. И ние како граѓани скенираме сметки од кои од ДДВ 18% може да добиеме наводно назад. Тоа не е ни битно. Знаете што е најбитно? Најбитно е што ние како демократи сме против скенирање на сметки за да ни се поврати некој дел од ДДВ-то. Ние сме да се намали данокот од 18 на 6%. Доста веќе не наплачкаат. И не е само 18%. Минимална плата е 24.300 денари. Со таа плата можеш само да поминеш една недела. И после три недели оди гладувај и снајдувај се и барај пари од пријатели, комши, и пола пријатели ќе ги изгуби, се разбира, никој не сака да му бараш пари, не дека не сака да ти помогнат, дека и тие немаат и на крајот на криштата 24.300 и со ова сеа не лажа. Значи,